Прогрес во насока на решение нема, изјави медијаторот Метју Нимиц под дводневните разговори за името во Њујорк и додаде дека се разговарало за некои стари идеи, но предлог за името нема. Оваа изјава на медијаторот ги демантираше тврдењата на одредени медиуми дека средбата ќе резултира со нов предлог за решавање на спорот за името. Шпекулирањето дека ќе има нов предлог за име на државата може да се толкува како начин да се доведе во тесно македонската страна. Приказната околу наводен нов предлог за името почна уште кон средината на август годинава, кога порталот Либертас напиша дека власта се подготвува за промена на името во пресрет на самитот во Берлин. Насловот на веста беше «Касата е празна», ВМРовците да се подготвуваат за ново име без чепкање на идентитетот. Либерта се повика на извори кои ги наведе како релевантни и објави дека одлуката веќе била донесена и единствено се чекал самитот во Берлин на 20 август и средбата со германската канцеларка Ангела Меркел. Но самитот во Берлин одамна завршија, промена на името не се случи. Во октомври весникот Слободен печат објави новиот предлог е Република Горна Македонија, јазикот македонски, народот граѓани на Горна Македонија. Информацијата беше преземена од голем дел медиуми, кои вчера по изјавата на Нимиц добија демант на своите тврдења дека се подготвува нов предлог за името. Денеска истите овие медиуми изјавата на Нимиц која ги пута на нивните тврдења ја пренесуваат само технички. Urge both.